Trej Kumanovci i Kumanovke, zdravo, živo, pozdrav od staropoznatu lokaciju, prekrasan restoran Kumanovo Spa. Produžujemo sa emisiju za Kumanovo, a danas imamo nova, stvarno interesantnog gosta, jedan, možda kažu, bokserski velikan od Kumanovo i tijega odmah najavu, bez da se dvumu i da čekam, to je gospodin Branko Kuzmanovski. Branko, zdravo, živo, kako si? Hvala Bogu, dobro. Super. Kaži mi prvo, otkud je ti taj nadimak što su ti ga dali Kumanovci s Toni Liston? Pa ja, ko dodam od vojska, 61. Sedmi mjesec bešotir na igralište. Tamo trenira Šute pokojni, peše trenirat i gledam ekipa. I ja vikam, možda da boksiram, da treniram. I kažem tako i tako, slike ga i pokažu, dragam lekcije i vikam može i počelo da se. Posle se formira vtora liga Istok, od Makedonije BFP, Kumanovo, Skoplje, Vardar Trgovski, Pitola, Pelister i Borac od Velez. Od Srbija bea to vreme, Radnički, Singilić od Niš, Zajčar, Bor, Kruševac i Trstenik. I se formira jedna liga. I prvi meč mi je gostujeme vo Bor, a Timo ko Zajčar boksiraše protiv Vardaru Skoplje. Druga trenadila mi isto treba da boksirame so Timo Zajčar. I tepa me vo Bor, negdje okolo 14-6 taka. I ja prvi od protivnik preko ringova prefrli preko jažeto. Na zemlja prva runda, prva klasični nokaut. I tepa me i se vratim me za Kumanovo. Kumanovo se pripremav me dovoljno za Zajčar. Zajčar otidao me, boksirao me isto i tamo, pobedio me. Sada da te prašam drugo. Po čivu inicijativu ti otidao da treniraš boks? Da li te neko natjera ili ti sam izradi želje? Momentalno, u Zagreb Vojnik BEF se formiraše ekipa. Tamo beše Dragiša Stanković, Čeliko, Zran, Zinčki, Niš. Todorović, Brko, imam slike, i ja i tamo Mlekce beše naš Kumanovci. Dragan Stojmanovski, Mlekce. Mlekce, u Akademiji Vojni, Pačko isto beše. Petro Pačkovski, da. I boksiram i počeo da treniram i ja su Čelik. On se pripremaš. Evo ga Mlekce da je pokažemo na sliku. Sada te prašam, da li si imao afinitet za boks porano na 15 godini, na 16, ne, na 17? Ne, ne, ne se imao, ne. Ali mnogo dobro se sprema, trenirao dovoljno, kondicija saka sportot. Ja, kao početnik, počeo da boksiram i tamo isto slike imam. Klasični nokaut i sve u prva runda sam tepao. Ti si boksovao polovelter kategorije. Polovelter, velter. Ali većinu idemo u velter. E sada, pre da počnemo da zborimo za boks u tvoj život, mora se vratimo na početak. Branko Kuzmanovski, gdje je roden, u koji del na Kumanovo? Ja sam roden na ulici Nikola Tesla, Vranjski put, star. Po tatko Dimo, majka Sveta, brat Trajče. Evo i tatko i majka na sliku. Kako je bio život u tvojoj malu? Opiši ga u tvoj život u malu, te kako je bio. U malu sam bio kao dete svoje. Bio li si nemiran, temperamentan si bio? Bio sam tako temperamentan. Ne sam pravil goleme gluposti, ali kao mlad, djeca kao djeca, po reku, ribe fađenje, na spomenik tamo gdje me šetao me to. Paptiš li koji su bili drugari od malu tada, da ga kažeš? Pa od malu su mi bile Vane pokojni, Milovan, Tode, Sime, pokojni
на стимета братучет Андреја, на Лјочета, Мирко, тие другарите смо били во мало. Што се работале твој татко и мајка? Татко ми бил земеделец, мајка ми работеше во Колиски, као чистатица. Еве, ова е интересна слика. О, таа слика... 47-8 година. 48 година, на Джетепе, тамо имаше крст и да ме, негде у мајли месец така, на, се славеше празник и тамо со мајка ми, татко ми покојни. И на дека три брати се наследили. Со брат ми. Он е постар од мене, бил 3 години. Трајче цар. Еве ше една слика. Ово е кој се наследил век? Тука сам ја, брат ми Павле и Звонко Јовица. Добро, кажи ми за тој детство, препознатливо е било кога Кумановци. Било е сиромаштија, не е мало, да кажу, али, живот многу богат, скромно се живеал. Скромно се живееш, многу скромно, многу. Народ е, као народ, кој работел има, кој не работел нема. Тоа е било. Фабрике се почна да се градат тоа време. Ти кога се учи основна школа? Основно школу уче у изгорената школа. Чувена изгорена школа? Да, чувена школа. Тука сам учил. До... Че... 50... То е било 50... И четврта, 55. Да. 56-та се сапусти у Минер, у Шамницеви отидео послето. Кој ти бил учителка? Учителка ме беше Невена, Добрица, така чини ми се. Да. Тоа време. Гарев учител ми е бил. Али, Бранко, во тој време карактеристика на сви ученици биле што су морали да биде педантни, послушни. Е, тоа е. Во школа е мало, много мирно. Треба да бидеш мирен на час, да слушаш. Јас сам бил пргав. Кажу отворен. Што ти на тебе се најубо сеќавање основна школа е најубаво? Па најубаво ми се сеќавам кај мене друштвото кој ќе доеше кај мене дома. У дворот седиме, раскажам, по река одевме. По рибе, ајде ќе одиме по рибе, по рибе. Имаше рибе тоа време. Ви сте иште по рибе тој у Кумановку реку? У Кумановку. И бисни ми има оден, и по криво река. До каде не има оден? Со покојни брат ми по риби, и он беше многу рибар. После ја, он почна со трска, со раце накрапа, кога ми деца. Ево ше една слика овека со шеширку, де сте? Млади години тоа било, давно. Давно е било. Сам не може да се познае кут. Еве, сви вика, овие постари генерација, вика, тој време е било незаборавно. Незаборавно, тоа никога се нема да се заборави. Имало е големо другарство, поштовање. Имаше другарство, поштовање. Сега еден со друг, дали времето донесе такво, нема. Сега све е интерес у паре, у... Све у паре е данас. Ева ше една фотографија убава. Тоа е бил. Да не забраво, кога сте учили средни школу? Не, не е да бил средни школу. Не сте учили средни школу? Не, не. Одма се запослив и остави. Значи, прво Минер? Не, прво Бидекова на горе кај Циглана праве калеви печи. Тамо работев, као чирак. И видов се, замина во Шамлице ме примија. И бев вариоц долго време. Отидов војска, као доброволец. У војска заминам на 28. август 59. година во Ријека. Во Ријека отидав војник, после прекоманда дојдов за Загреб, во академија, школа војна, тамо бев инструктор. 22 месеца поминав во јана
tamo iz Zapadna Pčeli, bokser od Radničkini, Todorović od Kablova iz Svetozareva. I drugi vojnici koji bih, i napravih me ekipa. A kaži mi, kad si došao u Šamnicevi, u to vrijeme taj fabrik je bilo stvarno gigant za Kumanovo. Šamnicevi biše gigant za Kumanovo. Imalo mnogo radnici i uspješni direktori. Direktori, sve, ne znam da li... Ti kad odje tamo, koji biše direktor? Željka da ne je bio? Pa čini mi se Željka. Željko, nadimak, bo vika Željko, ali prezimak. Ne, oni ga vikao nadimak, Željka mu je Željko. Nadimak. Da. I u to vrijeme Šamnice je imalo možda 2-3 radnika. Pa imaše seko sa Valje, autobusi voze za Šamnicevi. Jug turist, svega što je, ponapred beše FAP. Autobus ne vozeše na FAP. Se rabozeše u tri smjene, prva, vtora i treta. I poslije to zamenam ja za Zagreb, 62. godina. Tamo sakav da boksiram u lokomotivu, imam drugar, ali bija letno vreme raspušten. Milan, pokojni Kumanac, Šamnice, on počina u Bardovce. Ti si rebotaj u Šamnice i varioc, tako je? Varioc. Cilo vreme si to rebotaj ili posle drugo si bilo? Ali vojska kod se vrati, polagao C kategorije, pa polagao D u Skoplje i E kategorije. Polagao kvalifikovan, visoko kvalifikovan vozač i to položio. I rabote u dosta firme u Skoplje. I na kraju, 99. ko se spadaš u Jugoslavije, zamenavao penzija. Sve otidao, vozeo direktor, vozeo autobus i kam direktor je kisio da mu penzija. I zamenavao penzija, 99. u dekembri mjesec. Da kažem, ovaj podatak je mnogo bitan, neka Šamnice u to vrijeme imao mnogo dobri plate. Plati imao se i viškovi i sve. Imaš je viškovi, 13. plata, godiš je na odmori, odiš, kad se vratiš, plata te čeka. Beše gigant Kumanov, gigant beše Kumanov. Fabrike, svi te rabote je pošteno. Imaš je narod, zaposlen mnogo. Svega ne znam kako je. Kutio da ga objasnimo, evo, sa Balje se je dešavalo za nekud je Monopol, taj ulica svega čuvena. Radnici za Monopol, za Čik, za Kirifetak, za Limarsko, za Iskru. Provodjale su tu po 4-5 duše. Da. Togaš nemaše dovoljno duri suvika, rabota snaga se baraše u Kumana to vreme. Šamnice je bil gigant, Tutunov kombinat, Monopol, što se vika, Kirofetak, poslije tova šivačka industrija. Kirofetak. Kirofetak. Imaše fabrike koje rabote, imaše dosta narod koji beše zaposlen. Drugo beše vreme, imaše, narod beše vrzano na jedan za drug, što se vika. Nemalo deljenje, ne. Da li bilo ovaj, da li bilo onaj. Imalo društvo, imalo sve pošte. Narod je bilo, korzo je bilo uvek puno narod. I ono što je bitno, sa sradničke plate u navodnici u toj vreme što ga zbori, ljudi su napravili kuće, kuće su i stanovi, školovali su djeca i se išlo na odmor. Pa odmor koji će doješće plata, zimaš, ideš na odmor, se vratite, zimaš plata. Narod ne osjetio teškotije, imalo sve. Ko je sakal da rabote, ko ne sakal da prosi, neka prosi. Ali narod je bil zaposlen, imalo... Zabavite kad je poješće, nekad ti mi otide autobus, peški će otide za Šamnicevi, ili su toče će otide. Ali imaše drugarstvo, imaše svega, svega. A pišnje je malo Korzo, evo spomnaja pred malo. Korzo je bilo prepoznatljivo u Kumanovu, imao si je svoju harmoniju, što vika Kumanovu, šemu imao. Od Sokolanu, nadole. Korzo je bilo
на площад, шетање, биле ресторанти пуни, кафаните се биле увек пуни. Ти кажа дека си Маја у Соколано многу во спомени, таму Соколано. Си бија на игранке, на дружење. Идеме у Соколано на игранку, па сме ишли у Дом Армију и у Монопол. Игранке, народ, али све е било со љубов, со друштво. Ќе одиме, ќе одиме, одиме. Сега... Дајди си и на тебе да сила кога на Ново Кубаноци прва девојка да биде освоена со Соколано. Много време... И много е имало други девојки. Имало е много. Ја заминав за Скопје. Имав девојка која има 3 години љубов. И викам, ај да одиме. Не сакаше да оди. Ќе ме оставише ме. Ја заминав за Скопје. И тамо се ожени. Стори фамилија. Имам 2 керки. Имам внук 32 години, имам внука 22, имам помало внучето, тој игра кошарка за Вардар, 15 години. Се метно на дедо му спортист. Јас сам му рекол, ако сакаш да бидеш спортист, треба да тренираш. Да има снага. Ако нема снага, не можеш ништо да постигнеш. Хајде зборимо сега малко за Корзо, да се вратимо. Пишите ни Корзо како е функционирало. По тоа време се шеташе, кој ќе седеше пред кристал, ќе седеше на столица, земал пиво или што викав кракер. И шетат провајат нали, горе, до горе, до школа, надоле, нагоре, до 10, 11. Имало љубов, имало се што сакал се посакал имало. Дали сте били на серенаде чувени? Серенаде смо ишли покојни Мане, Мице. Ќе одиме по серенаде. Од таму ќе си пееме, ќе викаме. Веш ќе го земеме од оваа куќа, во таа куќа, кај друга што ќе одиме, ќе го десеме. Циркус е било тоа време, млади години. Деца своји 17-18 години. Ја на 19 години заминал во војска, као доброволец. На 21 се вратив. Ај малко сега да се концентрираме на бокс. Овде кај на стал имамо ми много фотографии и од бокс, и од ваш приватен живот, и од чаршио. Али интересатно за вас, су ми кажували овие стари кумановци, вика, Бране Кузмановски и вики мае толку разоран ударец, ке че го удари противника, пада и нема станување. Ја имам двата гарда работа, и со лево и со десен гарда. Хај мене противникот, ја искочам на ринг, прва рунда, два ударца, он падаше и... Кроше, апрека, директ? Директно, директно, или вилица, или... А преката, ако не, плеч. Која ти била најокој борба која ти останала у сечање и денес кога го раскажуваш на твои најблиски на твои? Највеќе со Торбари од Приштина. Боксираме у Кумано. Прлево он почна да боксира и ја почнав да... И го така начекав, му наместив. Едно удирање, он падна доле. Не стана. Тоа ми е. Онде у Борски родник, кога се формира лигата, одиме екипа, Шуте покојни не однесе и председател. У Бор боксираме. Друштво беме. Ја, Симе Гес, Миче Кожа, Светан, Миле Шонја. Е, може да го покажем овој слику, па ти сви да не ги еднога по еднога кажеш овдека кои су. Тоа е тај генерација што у Срг збориш и тако ли? Да. Ово е припреме у Стругу. У Стругу беме на припреми 10 дена. И тамо се стикаме на, у Стругу на мостот. А стануваме у Калешник.
Тамо бехме на припреми и тука са... Кажи ги во кој е поред, на кој са век? Ово е Пекина спокојни, Миче Кожозе покојни, Светан покојни, ово е... Не знам како се каже. Добро. Ово е кој е ово? Ово е прв? Прв, да. Не може. Добро, вие други кои се доле? И ја доле, Миле Шоња, Светан и Мичене. Значи, ова е тај генерација, мора да кажемо, друга генерација на боксу Куманово. Еве, прва генерација да го спомнемо, Круме Сода Вода и други луѓе кои се исто заслужни за први почетоци на боксу Куманово. Али овој генерација, одлика е било што сте биле покрај добри боксери, сте биле много другари, дружили со сте и сте давале подршката на другого. Па сите бевме врзани еден за друг, што се каже. Друштво бевме. Се тренираше од Соколано до Вруќа Вода се трчеше. Пес... Потоа сега згради да направи, тогаш беше... Гранки, шума, што се каже. Па се трчали овдека до Кисело Воду и назад? И назад. И, ако забучиш, ќе да шуте. Ако не забучиш, ќе тепаш. Спомнага Печинца. Печинец е дугачко време живее у Нов Зеланд, така? У Нов Зеланд, за мене 64-та за Нов Зеланд. И таму е починат. Мора да ги спомнем овој прилику и ваши тренери, Јагодич и Калнич, кои се много заслужни за ваши успехи. Најголем успех ни даде Калнич, прво беше као тренер и студија, беше врхна и студија. После дојде Јагодич. Он војно лице беше во Рајково куќа, он како боксер, добар тренер и најболи успех. Ја кој ќе шпорингам со тренерот, он вика, ама полека, вика. Раси... Та нега многу дараш. Дара. Вика, ме однесе, вика. Тоа е било, вика, свака ти част. Какви су луѓи биле Јагодич и Калниш? Што ги е карактеризирало нива? Па, они се биле врхунски стручњаци. И су ви давале подршку и елан да успеете. Имам слика таа, не знам каде. Тоа е било многу, како да кажем, све исто да те победиш и да се гордееш. Да, во тоа време, стварно, тоа се биле два човека кои су на некој начин удариле темели на боксу. Тоа е у Загреб. Е сега, ово е интересантно, ова слика у Загреб, кај сте били у војско. Млекце тренерот, Драги Млекце. Ово е Драга Млекце ли? Не, ово е доле. Да, он гледа, а овдека ти боксуеш с кога? Ова е словенец беше Кале Качич, така не словенец беше. Кој тепа во втора рунда го нокаутирав. Еве се на слика од бокс. Тоа е Драгишо Станковиќ Челик, извани Челик, од Раднички Ниш, кој едини му испадеше на Јаковлев тоа време и кога дојде на припрема Бато Лозановиќ у Загреб и никој не смееше ја му парирано на Челика да се припремаше. Да и... кажемо дека Јаковлевиќ имае три европски злата, мисли. Да. Ташо, он е бие феноменален боксер. Бие боксер за кој не се заборавува неговите успомени во боксот. Колку време тренираат бокс? Колку време беше активен во овој спорт? Па ја бев до 66-та година. Осложен 63-та во декембар. Работев у Вардар, Трговски, припремавме се. И супругата Франко остави бокс, гледај работа. И немаше екипе, немаше, се распадаше спортот боксот. И јас напуштив.
Тега имаше, мисля дека имаше доста турбуленци во боксу Кумано, после се появи клуб Металас, мисля дека. Метал. Па Металец, наш кумановски, да. Имаше тоа време бокс, после мене, Асе Русевски, други ви од ромите, Мамутовски, Мамутовски, Бузле, Бузле покојни, тие хоче да ги, и после, и тоа пропада виш. Тоа. Нема кој тогаш општината помагаше, фабрике сите дава за спортот. Имаше и паре, имаше и све. Добро, дали ви зошто сте прекинале бокс на, да кажу, релативно млади години? Па до негде може да кажем и жал, а и не жал. Але поиске што вика имаше другарство се секој ден, секој други ден на тренинг. Оде имаше љубов. Але за почна да пада спортот. Кумано. Како реагира со твој татко, мајка ти кога беше во бокс? Дали он ти пружава отпор? Да не тренираш, да се откажеш. Покојни татко ми, абе вика, ја те рано ти се враќам од Ниш, со око одувано толково, со лакот му закача, али го накотирав нега. Син Гирич Ниш го накотирав во втората рунда, само што почна втора го накотирав, але он со лакот му удари во окото кој е скрив на втората рунда, во око толково ми беше одувано. И го наготирав нега и тоа е имало спортот. Ти покажем и некој слик од дека, од, да кажу, чаршиски живот во Куманово. Знае, кумановци су познати по дружење, по кафани. Ово е во Зајчар сликано. Само да покажемо слику. Ева го, ово е во Зајчар, ово е со... Ева го ова слика, во Зајчар боја са твои другари. Да. По кој повод е бил Зајчар? Ова е екипа иста? Не екипа ова е. Ово што е? Само ја и ова е, а овие Зајчарци са тројца. Четворица, а ми е смо само двајца. Овдека сакам, ако се сеќаш да не ги кажеш, овдека сви люди настал кој сири. Вземе да си ги научи, реко. Не, не ми треба научи. Ева, само да го друго слику ти кажу ги овдека. Овдека са Мане, Мице, ово од Карап мало, ја, Боре, братучет ми, и Миче Кожа, и Садик. Ово сте у Кристал, тако ли? Да. Таму се исто стандарно, увек е било пуно... Увек е, маса немаше... Тешко се е на јало место? Место тешко да најдеш. Кристал. А и кранке, куде се биле, на кои места? Монопол, Соколана? И дома Јана. Дом Јана. Еве га овдека Бране Кузмановски, повлечен во одотеран и се весели. Ова ти е една од убави драги слики. Таа ми е најдрага слика, покојни брат ми кој се женеше, пред Соколано се сликав тук. Да. Тега се е слаба правило, било е обичајано што има пред куќу. Не е било по кафане. Не. А и по Снашко се ишло пешки. Пешки се ишло по Снашко. Да. Еве нова фотографија. Та е фотографија сликана у хотел. Се дали у Кристал, дали у хотел Куманов. Тука се соберена сите, весело. Ово сте другари, можеш да кажеш некој овдека на слику? Повдека са Мане, Мице, Фирго, ја, ово е Гечето, Ѓоко, Дори. Зорич. Тие. Чекај, Фирго тоа е што е бие фудбалер, тако ли? Фирго. Да. Але во слику Бранко мора да го покажу да видиу наши гледачи колку е било Куманово, убав град, чист. Град, чист. Плоштат, убав. Од мерак слика, еве. Ти по кој повод си сликан туја? Тој е случајно, или? Не.
Тука до спомени сакав да се сликаме и проваѓаше сликарме и друштво и се сликав. Има и други слики кои сме заедно. Еве, стварно многу убава слика. Еве га во твое чувено, твое камион што си го возија. Прага, Прага. Тој товарав ќумур на женичка станица, а овде кога навручио вода беше кречана, кај Перо Буа, Минер. Тоа е било 61-а или 2-а година. Ја од војско се вратија. 61-а година, неде сетембар или октомбар, така. Да. Кога тој натоварав ќумур и викајте га бани иде со спрагови. Еве ти га вој другар од војско? Од војско, тој е на гробничко поле у Ријека. После прекоманда отидов на Трса 2,5 месеци и после заменав за Загреб. Да кажемо дека на тој гробничко поле се се доживеа тие мототрке, да, тоа е чуено место. Аеродром мототрке се одржаваа со таму. Да. Таму беше хангар и касарина. Еве га поново камионче. Тоа е Хире, работеше у монопол, работеше у градска чистоќа, механичар. Живеше кај школото албанска што бе... Баре Шабани. Шабани, таму живееше Кире. Дали е жив, не знам сега. Леса, ако му е жив, дека е... не знам мен. Се сликаме, идеме, не знам за каде, и се сликаме на автопут. Застана. Еве га, поново. Еве га камион поново. Да, со Прага. Тешко било за возење, вика тој. Мораеш да бидеш многу препазлив. Пазлив, механички волан, не е како да, сега. Да, не е како сега модерно овој. Со две руки вртеш, а товарен 5 тона, 6 тона ќумур. Е, ово е друштво прекрасно, мора да ни го пишеш. Ово е... Кои се луѓе овека настал? Настал се, у Кристал поводо беше, дојде од Скопле, Милован, девојка му беше Мира од Гостивар, брат ми, Трајче цар, малинка Јово, ја и жена ми и овај, не му знам име, како се каше, од Караб мало беше. Знао се да се заседне Бранко од дугачко време и да се остане... Успомена. Успомена. Па некад се продолжи после кој некоја другара у куќу до Сабаје. И од тујна работа. Серенаде сме правиле, имало... А тој време служили сте една 22 месеца. Јас служил место 24-22 и по втора партија на скратиње 45 дена пора на Непуштија. Требаше да додам за Синаја, за Египат. Као водач. Али направи се скарав со еден словенец, ме написал Мајко Македонско, ја го зовут. Еве, ова е убава слика. Е, тоа е у Загреб сликано, екипа. Е, таа екипа. Тоа е таа екипа боксерска? Да. Одека, кај ќе го подија некој овој слику, ќе каже, овој са битлци певачи или некои глумци од тоја време, стварно дело, наочаре, машња. Секој ма. Еве. Машна сите наше. Кој се одека на слику? Па тука се на слику Миче Кожа, ја, овој Борче ли се викаше, така неко. Не знам, се зумел. Куде е сликано ово, знаеш? Ово е сликано у град, најде у центар. У центар на Куманово. У центар на Куманово, ташо. Ово личи малко по конституцију на гимнастичари. Куманово е познат гимнастички град, тоа е... Не, имаше и гимнастик, имаше кошарка, имаше. Да. Еве га тој чувени тренинг што го зборимо пред малко, кога ти дава јагодиците, кога ти дава подршка. Ово е кога тепам класично као ту прва рунда. Ја све прво. Ovi ga polako, nemoj mnogo sve. Polako, ma kako? Sada ti kaže, ima i malko milost prema protivnika.
Али ви не сте имали милост, ви сте сакале поводот да го завршите борба. Побор. Тоа е екипа од војска. Ева овдека екипа 61 година. Тука сме биле екипа, странно добра екипа. Ја, Тодорович, Челик, Брко, Брко, Шаник, тие другари. А ово е Урија Касликан. Ово е твоја екипа. Кумановци, не, ово се... А се Кумановци? Сите се Кумановци. Кога се били у војско с тебе, кои се овие луѓе слика? Ово е... Молерово е. Ратко, ово е Јовица, ја и Грне. А Јовица е на Докумуш? Да. Добро. А Грне е... Да не работаја у Кожарон? По Кожарон чини ми се дрва, шофер беше. Ете, имале сте и другари у војско од тоја време? Ова е слика, ова е Шамницеви, футбол, не? Футбол тоа е. Пред војска играме футбол. Кој е овој? Да не е овој Бендо? Бендо. Да, чувени Бендо, ете, препознага. Он е стварно голема спортска легенда на Куманово. Он е човек работаја интересатно и у бокс и у футбол. Вика, мако би е крупан, крупулентен, али карактеристика негова е било што е био много строг и правичен. Увек е тражија работа и само работа. Работа и работа се имало елант. Знаеш ли некој од овие на Сику? Па не може да се сетам на сите. Добро, тоа е било, тоа се било, тоа е била екипа. Тоа е било 58 година. Да. Кога ти еш во војско? Пред да појам во војско. Ова е друга Сика, ова е друга екипа веројатно. Да. Ово е амбалажа. 30 јули. Да. И амбалажа била добра фирма во тој време. Јако. И мало е... Кога се врати од... Паре. Од Бихач, од... Е, сега, Бранко, ово е еден од твои најдраги моменти, кога ступаш у брак со твоја супруга, со кој и до ден денес кај имаш... Живот. Успешен живот и разбирање. Супруга, како ви се вика, што е работен? Супруга моја се вика Славица Жигич, порекло е Личенка. Населени са... Татко му да не е бил војно лице? Не е бил татко војно, они са били од Лика. Жена ми, бабата моја, мислам, незина мајка е порекло Трбоевих од Лика, кои се дојдени у Скопјенско, негде ово било поколю на Лика. Она куди ја работала? Мислим... Не, жена ми ја работала нигде, не сам дал да работи никаде, да изведем децата на пат, ќерки две. Да ти кажу право, Бранко, ова слика, пуно су Кумановци доводјали овдека, али никад не се видеја по-пуно. Стал с... Еве, ќе покушам да ги изброју 3, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 20 нешто флаше пиво. Алкохол не сам пил. Али за тоа са вие други, со тебе? Кои се пили, пили. Ја лимонада, ево, може да каже и колегата си ме, алкохол не ме тегле. Кој се брека на стико? Па тука смо трица, ја, брат ми, роден Трајче цар, Боре, братучет ми, ќерките, моја и на брат ми, Маја и Мери, се бил сликани у Кристал. Тоа време... У тоа време што се е пиво? Шприцер, пиво... Пиво. И друго, и црвено вино. Вино. Не е имало тога виски... Вермут, ована. Вермут. Вермут, да. И коњак може имало коњак. Винјак, да. Рубиново... Чувени, Рубени Крушевац, така ли беше? Крушевац, да биде. Вика, пиеш, пиеш винјак, вика, не може се напиеш никад, вика. А ово е Пачко. Е, овој човек треба се спомне. Тодор Пачковски би еден од први или може друга генерација на кошаркари, извареден да, кошаркар. Знам ја, знам. Извареден човек. И много, беше Кумановот идеја у Хрватску. За жал почина пред годину дана. У нам Приморје. Да, на острово
на В, мислам дека Вис, мислам дека таму, не сум сигурен. Треба да го прашам неговото сестру Василко, она ќе ми каже. Кај? Али Пачковски бија многу голема легенда на Куманово кошарка. Он имаше и девојка, Војка, але... Е, тој кој живе дека била многу голема љубов. Голема љубов. А без пред знам ако одеја на Освесто и кому каже, она се баш тоа што омажила. Али добро, Пачко бија вика маркантан човек. Лепота бе беше човек. Да. Лепота. За жене бија магнет, тој кој живе постари генерација. Ева, ова е нова слика. Малко не е јасна, али имате Милеш, много... Милеш Шуња, другар ми. Тоа са три браќа, Миле, и негови два браќа се биле стварно добри фудбалери. На мене посебно утисак... Па и он играше фудбал после. Да. Посебно утисак ми оставаја оној немал брат кој умре пред 34 години. Мислам дека Драги Шуња беше. Еден стварно извареден играч, поготово на мал простор да даде гол, али и сви други шонјаци се биле познати. Миле Шуња. Универзални се биле луѓи за збору за спорт. Ово е еден битен сегмент од вашу кариеру. Може да се види дека двоумиле да донесете одлука, али писмо е пратено од тој време од Заечар, каде што неверојатно вас ве тражи да идете там да боксирате. Да. Еве га писмо, а ти ке ни кажете што се работива. Па во кога боксирав во Бор, после во Зајчар, имавме наш еден другар Жико, кој живееше во Зајчар, и он ме сачека, мене и цела екипа не сачека, другата недела боксирам во Зајчар, и последно со време, вика, пишал вика, Бане, сакам да дојеш кај нас у Зајчар да боксираш. Ево ги тие документи, ги чуем. Што ти нудива они тега тој време? Дали ти нудива стан, работу, паре многу или? Станот добива работа во изградба на град Скопје, стамбено. Добива тамо стан, имам као беќар. Не, збору за Зајчар, што ти нуди Зајчар? Зајчар ми остана успомена да, до тие, али не ми даваше боксери са с исписница. Не ми дава испис. Фактички ти не отиде таму? Не отидов. Не може. Ја отидов така, да ги кажам. Али се врати, викам, не можам. Не ми дават испис, се бокси са на Македонија, не ми даде. Тогаш ме бараше и Партизан, и Црвена Звезда, Раднички Краговец, Ниш. Треба да покажем овој слику с чувену естрадну уметницу Лепа Лукич. Имам слики. Сум вишел до чеја. Прекрасна певачица. Сум прошел све. И сега, кажа сте дека никад у живот не сте конзумирали алкохол? Не. Како е кога седнеш убаво друштво, твои другари, Симе, Геас, па и други, трети, свите па се весели, ми... пие, ти пие сок? Ја алкохол не сум мерен, зашто покойни брат ми пиеше и за мене, и за сите што сега. И ја не сум по алкохол бил. Ја сум бил да уживам музика, песме, овака. Али... Давал ли сте паре на музику? Давал сам. Давал сам. Тоа е било одлика на Кумановци, на Боеми, кога ќе дојде музика, вика... Певачи... Испразни га джеп, отиде дома, вика жена плата, куди е, вика пола, отиде, вика... Паре сум. Сум жива, али не сум се на како други. Све е било хуморно. Добро, не си могај да пиеш, што си бие шофер и тоа е тоа, да. И јас сам цело време шофер бил. Имав шеф што ми беше пред 3 години ми почина, Рабулички хидрометрички завод. Оде ме на терен нон-стоп, из цела Македонија, нема каде, немам ступнат. И јас сам знал инженерите да ги оставам у хотел, јас си се вратил со Ландровер у Скопле. Они цел ноќ ќе пијат, ја да ги возам ноќно време. Дали се враќам од Битол, дали дохет, ја ги оставам и си дојдам веќе у Скопле. Са балите, оние кола се јавля. Зашто си? Така и така. Ја на директор му кажа мотора.
да ги чекаме цел ноќте да пијат, а ја да седам да возам. Е, не може тоа, вика. Кажи ми, роден си у Куманово, ту си живее до 23 години, дали ти е влече да дојеш у град родни од време на време или... Довадјам од време. Па... 63-та заменам за Скопле. Идем натекам на Акав, тук се праја населби, работам во Стамбено. Оттамо добив стан, за 4 години го исплатив. После доградив од 48 квадрата и направи 120 квадрата куќа на тоа место. Сега е преоредив, ќерките се собрали, направија нова фасада, нова овие панели, мислам овие сега. Тоа е стиропор. Стиропор. Кров го сменив, нови даски, нови све. Либове ставим. И дотерав куќа, 120 квадрата имам куќа. Како ви проводија пензионерски денови? Што ви испунен ден? Мој пензионерски ден е секој сабале, одам пешки, или со точек, али вихином одам пешки, од Кабене, од Влае, до Борис Трајковски, по Кеот, по Вардар, по Пладето, Тукан, по Крај Вардар. Седиме пензионери, се занимаваме тоа. А одам до Ѓорче, со точек, да земам нешто, вратам се до само на набавка тоа. Така ми помине со. Кога е во пензија, 99-та година, на спадање на Југославија, возел многу камиони и автобуси. Мислиш, 89-та? Да, 89-та. Да. Кога е во пензија, многу возел. Возе за Руле Турс, Вардар Експрес, Мадона, Чако, автобуси за Истанбул. После во Шведска донесавме автобус. Скопле Малме, Малмеско, кој беше Босна, Ратот. Возе за Малме избеглици преко Бугарија, Романија, Мађарска, Чешка, Источна Германија, Дрезден, на брод за Копенхаген. Копенхаген, Малме, возев. И више не примаја шпигени и се врати во Скопле. Возев. Иако имаш 81 годину, имаш и некој посебен начин на живот? Начин на искрено нешто посебно? Не, искрено си, вако, све си јадам нормално. Место поготово. Е, сега скоро за крај ми за тебе имамо едно изненадење. Ке ни се приклучи овдека сега твој другар Симон Бораджиевски. После 50 и нешто години со другар ме се, кога сам дојде во Кумано, ќе прашам за Симета, знам, Светан почина, Миче почина, Пекинец почина. Светан Маневски, ние да го спомнемо, Маневски, исто голема легенда боксерска. Боксер, легенда беше. Миче Полоша, да. Ме тоа бевме друштво. Али кога и прашувам за Симета, вика почина. И покојна, како бе, вика, така вика, почина. И внуката моја од покојна брат ми се мажеше. И комшика моја, вика, бане, знаеш ли чива е вај снаа? Не. Вика снаа, вика на попата, вика синот, е жената, вика. Како се викате? Мери. На Симета боксера Керка вика. Симе викам почина. Не, татко ми е жив. Како може? И после толку години, кога пусам да дадам Кумано прашувам? Нема вика, починете Симе вика. И после толку години се наваѓам со него сега на денешен ден. Кој дато е денеска? Четврти ден? Денеска четврти новембар. Ете, оваа емисија за Куманово ги сближуја луѓе и прави и викам убави работи. После 50 нешто години се сеќавам и му желим све нај во животот се случи. Еве го Симе доваѓа. Доваѓа Симе. Твој најболи другар. Најболи другар. Симе е спреман да ти испое една песма од душу затоа што тој ваше другарство е било стварно незаборавно. За мојот другар Бане Кузмановски кој после 60 години
се чуеме пр пат. Иначе бевме много близки, клубски другари, градски другари и се. А имале сте и пуно дружение, љубовни авантури со девојке, све. Имале сме и љубовни авантури. Девојке имало много. Бевме баджанаци едно време. Две сестре воде сме и тој близначки. Давно било. И само днес увреди мојот другар Бане, Бранко Кузмановски. Отидуваме да боксираме во Бор и тамо ми придува две, бидејќи ја пеев во дом армија, и ми придува две девојки исти. Тие да ми бидат близначки. И вика, ти нам се много свиѓаш, допадаш ли? Па викам, и ми се свиѓате. А викам, али викам, треба да викам мојата буразер Бранка, викам, па да ја поделимо, кој е с кога. С кога очиш? Па ја очу со Бранка, а ти со тебе сине. И тако ја отидемо на састанак, што? И Бранко се заљуби. И Бранко се заљуби, и кога појдемо назад, Бранко почна да плаче, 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 ја мора да биду... Да го тешиш, да. Отрча, викнага нашега тренера... Кажи како боксира. Драгана Карлича. И он га повлече, вика, ќе се вратимо, ќе го вземам. Иначе, како боксер е неприкосновен на ринг, све тепа ќе класи нокаути, а тамо ја му даде надимак Сони Листон. Пошто, кога го удри боксера Нинога од... Противникот. Противника, у Бор. Преко конопци га фрали. И тако остана му надимак Сони Листон. Симе, земе си столче да споеш две песме за другара и за нашу верну кумановску публику. Знаеш, многи слаби тачки, кои се песме... Мене ми е посебно драго за другара ми да му исполне на песма две. Мило ќе ми биде. Ако саки 50. Мило ќе ми биде. Љубав е Бог, анджеле мој, љубав е најслаѓа Бог, љубав е Бог на срцу мој, јер ти си ме ранила с њом и пјевам љубав, љубав е Бог, анджеле, анджеле, анджеле мој, љубав, љубав е Бог, анджеле, анджеле, анджеле мој, љубав е Бог, анджеле мој, љубав е најслаѓа Бог, љубав е мој на срцу мој, јер ти си ме ранила сон. Еден бакнеш, песни рој, еден поглед, безброј сни, моите желби немат број, што ме плени, љуби ме ти. Нова надеж, срце грез, щом ќе стаиш, очи две, твојот поглед, моје плен, щом го пленив, љуби ме ти. Нема тајни во ова мала среќа, да те љубам, зар тоа не е се, и да постои ова мала нежна надеж, за еден твој мал срамежлив бакне. Еден бакнеш, песни рој, еден поглед, безброј сни, моите желби нема број, што ме плени, љуби ме ти, што ме плени, љуби ме ти, што ме плени, те љубам ја. Е, сега си ме мора да го финишираме емисија, али Бранко кажа на прилику една песма од Цунета Гојковиќе, на нега му е посебно драга, не го откриваме, али ти ќе го испоје сега. Ја знам осо сака. Кафо ми драга, таа узајчер автомат. Башка да е драга душо за тебе. Ќу доќи око пола ночи да кафу попије. Ај,
ću doći posle pola noći da kafu popije. Dušik mi draga razmesti, baš kao da je draga dušo za tebe. Ja ću doći posle pola noći da legnem kraj tebe. Ja ću doći posle pola noći da legnem kraj tebe. Ne dolazi dragi, ne trebaš, jer si drugu dragu sinoć miluje. Aj, ti si reko da si bolju dragu steko od mene. Aj, ti si reko da si bolju dragu steko od mene. Brane, ja mislim da si zadovoljan, tvoj drugar posle 50 godina ti poje. Blagodaran, mnogo blagodaran. I drugarstvo treba da ga produžiti i dalje. Da. Samo je najdobar drugar. Svoj Gospod napred da zdravi. Da smo živi i zdravi još toliko koliko smo živjeli. Daj Bože. I poviše da se družite, da pojete, da igrate. Da smo 20 godine, nema više. Da. Nema više. To, tamo što bide, bide. Hvala ti, Branko, što dođe. Hvala ti svime što ispoja. Evo, za kraj, za našu kumanovsku publiku. Jednu puno pozdrav za Kumanovci, za svite Kumanovci, moj pozdrav. Kaži zašto me ostavi i me oblisto taga, deka srećna zaboravi, bešne so mene ti. Kojni sreća ti otkradna, srce to ti go grabna, sega znaj deka se kade, lik od go gleda tvoj. Moj te misli znaj tažni se, večno me mači taga. Moja ljubov ti pake si, se ti proštevam draga. Kaži zašto me ostavi i me obliso taga. Dejka srećna zaboravi, beše so mene ti. Beše so mene ti, beše so mene ti. Bravo, bravo. Ete, dragi Kumanovci i Kumanovci, uspijamo jedni stari drugari posle 50 godina da ga izbližimo. Naša emisija je takva, pravi novi mostovi na prijateljstva. Ja hvala na Branka što dođe da zborimo za njegov uspešan život. Pozdrav od prekrasan restoran Kumanovo, spa i sve najbolje.